Еве, денес ке ме наубава прилика да ја почнеш учебната 2019-2020 година со студентите во прва година кои се запишаа на универзитетот во Зелчево Штип во ова школска година. Нивната бројка е некаде околу 1500 студенти во прва година запишени на универзитетот. Таа е помала бројка на минатите години, меѓутоа и самите знаете дека се разбили причините поради намалувањето на бројот на студентите во високото образование, поради тоа се што случува во делот на миграциите и она што значи намалување на бројот на населението во државата. Затоа јас денеска президентка се обратив со една, да кажеме, промотивна порака во тоа да бидат вистински лидери на времето во кое живеат, да ги изведат реформите кои следат на нашето општество и да еднаш за секогаш не вместат во семејството на народите во Европа, да еднаш за секогаш ги затвориме прашањата кои се поради позади нас. И мислам дека оваа генерација на студенти може тоа да го направи. Јас тоа сум убеден во тоа и таа порака им ја дадов. Ние во годината која следува имаме намера да влеземе во суштински реформи на универзитетот во поглед на зајакнување на единиците и во поглед на приспособување на времето кое доаѓа со намален број на студенти, со работа во помали групи, со посветување внимание на секој поединец, на секој студент, така да мислам дека универзитетот ќе добие нов квалитет и во тие такви услови, бидејќи секое време мора да има свој одговори на времето во кое живееме, така да и ние соодветно ќе реагираме на тие прашања. Се надеваме дека прашањето успешно ќе ги затвориме и дека универзитетот после одредено време ќе испадне во едно ново руво универзитет, модерен универзитет, одржлив универзитет кој ќе понудува квалитетно знаење на студентите од Македонија и не само од Македонија и од сите региони на Европа, така да прашањето за интернационализација на университетот е темелно прашање на университетот кое ќе се разгледува во иднината која доаѓа, така да се надевам дека имаме една бурна година која е пред нас и се надевам дека успеа